После тоа снимена е кола така како излегува на Сара Ѓорче Петров последните видеокамери. Сега дали он е во кола или не, не знаеме. Видеокамерите, снимките не ни ги даваат да ги видиме, иако 83 дена ги молиме. И од тука се губат сите трагови на моето дете. Са бајлето, таткото го приметил дека сопругот, дека Пино не е дома, не се вратил дома. Прва мисла е младе, останал да спие. Може би ке таа девојка. Ka dalë sigurisht me pi kafe me një dashamirë që i ka thirë. Edhe mas ati momenti edhe u ka zhduke dhe s'ka gjurë të tina, se dhe s'ka pas vetëm litër njëftim me vete pasaportin e ka të shpia, edhe s'ka pas pregatitje që mu largu për shpisë, edhe s'ka pas pse.